Македонија легализираше маслото од канабис. Колку често лекарите си дозволуваат да го препишат како дел од терапијата, да, кога станува збор за лекување на карциномите? Да, веќе, значи, Македонија е вклучена како земја каде што канабисот може, маслото од канабис може да биде дадено во третман на одредени малигни болести. Се уште, значи, податоците се дискутабилни на европско-светско ниво. Не можеме 100% со сигурност да кажеме дека маслото од канабис го лекува карциномот. До сега има известни подобрување на симптомите кај самите пациенти, намалување на болката, намалување на кашлицата, значи подобрување малку на општата состојба. Меѓутоа, гледачите мора да знаат дека маслото од канабис не го лекува ни еден карцином, па и карциномот на белите дробови. Така. Сакате да кажете дека може би ќе делува на олеснување на симптомите. Така. Значи, дали ќе го продолжи животниот век? Дали... До сега нема некои позначени, барем јас не сум сретал некои позначени светски студии што укажуваат на тоа дека маслото од канабис со редовна примена на маслото од канабис го продолжува или го значително подобрува статусот на терминално болните пациенти од било кој карцином, па ќе кажам и карциномот на белите дробови.